Општина Штип заедно со јавното претпријатие ИСР подготвува нова паркова површина за граѓаните. На најновата локација со паркова површина збогатена со спортски терен, која се наоѓа во населбата Деснаци, во претходните денови се работеше на чистење, косење на тревните површини и формирање на патеките, кои според директорот на јавното претпријатие ИСР датираат од давнешен период. Денес започнуваме со изградба на едно ново кошаркарско игралиште. Исто така овде ќе биде направена една нова бехатон пешачка патека која ќе ги поврзи Деснаците заедно со Кртеке, а истовремено и со зоопаркот, и ова ќе биде трет дел кој што ќе биде среден и целиот овој парк ќе биде една целина и ќе биде вистинско катче за одмарање за сите граѓани на град Штип. Според планот и програмата на јавното претпријатие ИСР предвидено е околу новиот парк да биде поставена ограда со која ќе бидат заштитени елементите што ќе бидат поставени во истиот. Ќе бидат поставени повеќе клупи, ќе бидат поставени канделабри, ќе биде осветлен, ќе бидат поставени детски катчиња, каде што ќе можат и најмалите деца да си го поминуваат своето време. Со оглед на тоа дека локацијата е дел од паркот Суитлак, Бојаџиев истакнува дека за околу еден месец Штип ќе има нов рекреативен центар, односно една целина која ќе изгледа совршено, и упатува апел до граѓаните да ја зачуваат, да остане за идните поколенија.